биографија за авторот. Оливера Ѓорвезировска, родена е во Куманово, 1965 година. Основно и средно образование завршила во родниот град, а филолошки факултет во Скопје, каде што живее и работи. Автор е на повеќе раскази за возрастни, романи за деца, сликовници, критики и есеистика, поезија и друго. Еден од романите за деца е и кифличката Мирна. Зачуден стомак. Како ли изгледа моето детенце, се прашуваше мама, додека тромо бевме облегнати на фотелјата со куп книги во скутот. Неоте ни се учеше, туку онака по навика, заеднички се залажувавме дека мора да подготвиме барем два испита за наредната сесија. Нозете ги имавме под креното на уште еден куп книги со што посоденови чекаа да бидат отворени. Во едната рака државме джиновско фюджан со кафе, што од време на време го подпиравме врз мене, а со другата непрестајно пушевме. Цигара гаси, цигара пали. Тоа беше нашиот летен начин на заемно исчекување. Мама и јас во тие горещини имавме страшни навики. Да ги видеше некој, ке се исплашеше, дженем ке фатеше. Сите беа лежички, седечки, мислечки, разочарувачки, депресивни, плачени, секакви, само не работни. Мама и јас тоа лето правивме се, само она што не треба. Наутро за миг станувавме да го испратиме тато во големата фабрика, а потоа пак му се враќавме на примамливиот кревет, уште порасположени за лежење. Многу мечтаевме, таа за мене, јас за неа. Наплатне подкаснувавме од време на време и пак си легнувавме во нашиот заеднички кревет. Додека тато спиеше, ние мечтаевме, таа за мене, јас за неа. Како ли изгледа моето детенце? Каква ли ќе биде мојата мамичка со мене? Деновите се влечка како гробнат старец, а ние никако да се разделиме. Помина 9 месеци, ние саден, санок, си бевме заедно. Во очите на мама постојано се населуваа нови желби и сите си живееа во совршена хармонија. Едноставно на старата желба за учење и беше тесно, па затоа таа си замина, најверојатно за секогаш. Една здодевна квечерина, додека тато видливо го тегнеше својот владневен сонни станот, никако не можејќи да се откачи од него, мама беше невообичаено потиштена. Купиеше својето стото кафе на терасата и со навеселен глас, кој знае кого, прашуваше. Ке излеземе ли некаде вечерва или ке останеме во овој кафес како секогаш? Можеш ли да шеташ, баја ги е жешко? Сериозно и се обрати тато, носејќи си столче на терасата. На масичката стави две високи чаши кока-кола, потоа не гушна мене и мојата мамичка заедно, па посегна по кутијата со цигари. Што? Нема веќе цигари? Марија, Марија, како не ти е жал за бебето? И пререче на мама, жедно напивајќи се од кока-кола. По 20 секунди, мама го одлепи својот поглед од планините што се протегаа од нашата тераса, па се до крајот на светот. А како не му е жал на бебето за мене? Цело лето чекав да му текне да се роди. Се стаписав. Па таа чекала на мене, Господе. Јас пак мислам, се уште не е подготвена. Чудна мисла ми прелета во главата и во мигот густ облак чад се обви околу мене. Ти само продолжи да пушиш и не се сомневај дека ќе задоцнам. Сакала некила, морам да излезам, зашто овде не подносливо. Нов абер пратив на мојата нестрплива мама. Јавиме се на оние безделници, со нив можеме да одиме в парк, предложи мама, а одирајки на нашите пријатели од соседната зграда. Важи,
Тие секога се расположени за шетање. По 2 часа сите петми наседевме во голф клубот, живо распрекажани за неважни работи. Околу нас, додека беше рано, си играа деца, а потоа, како што отминуваше времето, палките ги земаа возрасните и се занесуваа, дека се големи голф играчи. Беа смешни. Сите пушеа несватливо често. Всушност, тие не пушеа, тие постојано голтаа чат. Густиот облак, што се беше надвисал над мене уште од дома, полека се претвараше во сива, непроодна, смрдлива планина, што растеше како квасец. Не можев да мрднам. Бев заробена во зачаденијот стомак на мама. Уште една цигара и готово. Или ќе станам пушач како нив пред да се родам, или што е тука е. Категорично заклучив, се раѓам вечерва, макар во голф клубов. Не ја бев дорекла својата одлука, мама повторно посегна по кутијата, но тато нежно ја врати раката каде што беше пред тоа. Не знам дали бев среќна или тажна, дали му благодарев на тато или пак му се лутев. Со нашите пријатели, секогаш расположени за шетање, се разделивме малку пред полноќ. Тие се отидоа во соседната зграда да запалат цигара две и да си легнат, а мама и тато свртеа уште еден круг околу нашата, договарајќи се за утрешниот ден. Кој каде, кога и зошто. Си дојдовме дома, желни за нашиот заеднички кревет. Уште од вратата бевме готови за влегување во соништата, па нашата ноќна прошетка заврши директно во спалната соба. Токму кога бев сигурна дека од моето раѓање и денес не бидува ништо, зашто мама не запали уште една цигара, и задоволно ги склопив клепките очекувајки нов пеколен ден, мама посегна по фармерките на тато. Всушност, брцна во задниот џеб, ги стегна рамената и праша: «Бојан, каде се цигарите?» «Во кошулата, ама, те молам, уште оваа, утре нема да запалам ниту една. Ти верувам?» Сладко се насмеа тато и го гушна својот сон. Се расонив, се раздутив, планнав од бес. Или сега, или никогаш. Мечка страф, мене не. Се викам Мирна. Првиот човек со кој се видов очи во очи беше чичко доктор Глишо. Млад, висок, сериозно весел, ведро смурден, со големи топли очи и со нема насмевка, вредна за три кикота, со зелена блуза како бескрајна рајска полјана. Тоа беше докторот на мама. Мојот доктор беше тетка докторка Марина, со црвена коса и со прекрасни бели плутени клумпи, што секога стигнуваа таму каде што беа непотребни. Во раците постојано носеше разни шишенца, цуцли, топломери и по некоја инекција, а на лицето пак носеше насмевка и видливо втисната љубов кон сите бебиња на светот. Умееше убаво да се облекува. Двајцата ги запознав, рече се истовремено. Едниот се грижеше за мама, па за мене, другиот за мене, па за мама. «Кирка, господјо, нека ви е со среќа», го чув длабокиот пријатен глас на чичко доктор Глишо и знаев дека големата работа најпосле бидна. Мирна, одсутно и истощено, а сепак весело, промрмори мама и ги затвори очите. Спиеше или може би се простуваше од своите мечти одгледувани со месеци. На незиното лице се пишуваше страници и страници чувства и помалку збунетост. Се погледнавме со чичко доктор Глишо. «Мирна?» се прашав. «Ке се вика Мирна?» се вџарев наоколу, чекајки да ми одговори некој. «Оставете ја малку да оспие, а потоа однесете ја в соба. Мирна може веднаш да оди», сладко се насмеа чичко доктор Глишо и додаде: «Ова ми е првпата присуствувам и на крштевање. Обично никогаш не дознавам како се викаат моите мали пријателчиња».
Румка тага непослушно излета од неговиот глас, а јас се почувствував горда и важна. Јас не сум негово мало пријателче, јас сум Мирна. Чекоревме заедно со тетка доктор Марина на кај огромната сала со надпис «Строго забранет влез, бебиња». Угулгула и сотулена во незината прекратка и пркосев на пеколната горештина. Од време на време, кога ќе навлезевме во царството на провевот, тетка докторка Марина ме туткаше во себе, а јас се отимав и уживав во ладовината што траеше еден миг. Или уште пократко, првин ме измерија колку сум тешка и висока, ме дадоа обшта оценка за состојбата по раѓањето, па ме повија во пелени, фишек ме сторија, потоа сме сместија меѓу останатите бебиња, што во долги редици живеева во огромната сала. Кој е ден, кој е два, за жал некои и повеќе. Стотици бебешки очи љубопитно се заковаа за мене. Што да правам? Да им речам здраво или да чекам? Белки некој од старици веќе проговори прв. Не помина ни неколку секунди кога го чув пискотливиот глас на мојот сосед, кој беше постар од мене најмалку 3 дни. Еј, нова, прашај што не ти е јасно. Не туку зјапај без врска, прашај ти, јас знам се, му одговорив ни малку љубезна на надмениот црвенко и се свртев на другата страна. Со тоа сакав да ставам точка на можноста да се спријателиме. Не луди се де, сакав само да ти помогнам, со мек глас извини црвенко и продолжи. Мене немаше кој да ми каже кога ќе ја видам мама и каде е таа, па цел ден плачев. Ми падна жал, му пратив пријателски поглед и веќе во наредниот миг знае все, дека мајките се на крајот од ходникот, во посебни соби, дека цел ден по раѓањето не можеме да се видиме, потоа дека на секои 3 часа со големи колички носат кај нив да јадеме, да се гушкаме и пак да си дојдеме дома, тоест во големата сала со надпис «Строго забранет влез, бебиња», дека татковците чекаат од прозорец да не видат и дека сите се многу внимателни со нас. По неколку часа веќе бев старинка, доаѓаа нови бебиња, жители на големата сала. Нестрпливо чекав да ме поведат на моето прво патување низ долгиот ходник, да видам мама, малку да подкастам и да му мавнам со очите на тато. Веројатно веќе стои под некој прозорец, сладко си помислив и во истиот миг вниманието ми го привлече едно ситно девојченце што врескаше безпрестан. Тетка докторка Марина сврсто ја стегаше, а таа се отимаше без срам. Забележав дека има чудесно лице и костенлива коса како пајажина. Преку пелените се назираше незината прекрасна вита става. Глеј, убаво бебе, му реков на црвенко. Ти си поубава, ми дофрли срамежливо тој, а јас ги напрчив устните и му свртев грб. Убавата момичка ја сместија далеко од нас. Незината убавина се пресели во другиот крај на салата, осиромашувајки ги нашите очи. Тетка докторка Марина на враќање помина крај мене. Забележав кутија цигари во незиниот џеб и си помислив. Мама денес навистина не запали ни една цигара. Кумот на кефличките. Првото патување низ долгиот ходник ми помина како в сон. Црвенко се нешто ми објаснуваше, а всушност се правеше важен од еден да треба да се оди. Беше растркан како празна воденица и онака легна до мене во количката ми заприлега на големо разгалено дете. Не го слушав, бидејќи од него веќе немаше што да се чуе. Срцето одамна си го беше пратил дома. Пред вратата на собата, каде што беше мајка му, на брзина се збогувавме, а мене грлото наеднаш ми застегна. Како ли изгледа мојата мамичка? Дали закрепнала? Убава ли како кога си бевме заедно? Што ке рече кога ке ме види вака снежно облечена во најбелите пелени на светот? И ладници прашања ми преберуваа по душата.
кога се станавме пред соба 216, убавата тетка сестра Оле ме зеде в раце и со симпатична строгост ми шепна: «А сега, кај мама, и убаво да се нацисаш, за да не те дохранувам после». Наконда тишина во пластови излегуваше од собата на мама. Незимната возбуда нечујно дишеше се повеќе, ококорувајќи ми ги очите. Сакав да ја видам најмногу што можев, затоа и престанав да трепкам. «Мирна», промрморе мама и веќе во наредниот миг се топев во незината преградка. «Мојата мамичка е пубава од кога и да е», си реков и се фатив за работа. Сакав да ја послушам убавата тетка сестра Оле, оти беше прекрасна со мене. Не успеав ни да си го натупам грлото со млеко, кога ни затворени од прозорец влезе познатата свирка на тато. Како кога се доаѓаше од работа, како кога со кофа вода ја убиваше жештината на нашата траса. Мама видно се вознемери. Со семене, брзо-брзо, втаса до прозорецот. Сите тројца молкома се гледавме неколку секунди, а потоа тато со треплив глас праша: «Мирна или Невен?» «Мирна», одговори мама, и незиното лице грејна посилно од подневното сонце. «В кревет, в кревет!» доаѓа докторот, повеќе гласови и современо допреа до нас и разбркаа бакнежите што како птица првнува од очите на тато. Само што се нурнавме во нашата постела, во собата влезе докторот на мама, чичко доктор Глишо. Се развртуваше ту лево, ту десно. Бараше некого, му требаше нешто. Неговите големи и топли очи ми се сторија бесна за тајно чување на болните сеќавања од предходниот ден. Се прашува в себе си дали срцето на мама се стегнува при средбата со нив. Ми навреа спомени од раѓањето како разулавен поток. Во очите сетив солзи од радост, горки и сладки, и насмевка ми заигра на лицето скокотлива, а невидлива. Чичко доктор Глишо љубопитно шеташе со очите. «Сестра Тошке, ве молам, каде е она мајка од вчера? Знаете, она студентка со руса коса, роди женско. Мислам се викаше Марија», и се обрати на една дебела тетка со валчисто лице што му чекореше зад петиците. «Да, да, докторе, Марија Младенова, е неа, пред вас. Тука е и бебето, можете да го видите и двете», му одговори тетката, представувајќи не со рака како следна точка во своето кабаре. «Повелете со мене», додаде и несватливо лесно за нејзината тежина, зачекори кон нашиот кревет тапо, удирајќи со влечките по голите петици. Чичко доктор Глишо веднаш го закова погледот за бледото лице на мама. «Значи, тука сте, не ве познав. Сакав да ве видам, да прашам дали се е во ред. Страшното помина, убавото следува. Само напред, Мирна», се разведри изговарајќи го моето име. Ми годеше што не заборавил како се викам. «Сместете ја во оваа соба и жанета кипроска, сестро, ве молам. Незината кифличка е само неколку часа помала од Мирна. Ке можат убаво да се дружат». Нов бран топлина бликна од неговите големи и топли очи, кои уште еднаш молкум прошетаа ни собата 216. До гледање на сите, се сврте и се замина. Зад себе остави мала насмевка и голема верба. Зирнав низ вратата и видов како чичко доктор Глишо заедно со тетка сестра Тошке и со влечките што тапо удираа по голите петици, го совладаа ходникот со забрзан од. За какви кифлички станува збор, се збунив. Или тоа чичко доктор Глишо ги кумува бебињата? Ние навистина помалку прилегаме на кифли, ама... Се развртев ни собата, тетка Зоре, фризерката со несредена коса на креветот до вратата, до неа нестрпливата тетка Резије, тетка Мира на прозорецот му го покажуваше Мартин на татко му, и креветот до нас беше празен.
Тука ќе дојде таа тетка, Жанета Кипровска, закучив. Каква ли е незината кифличка? Мислета без да бидам свесна, дека со тоа не само што и за мене сите бебиња са на кифлички, како за чичко доктор Глишо, току и ја самата станав кифличката Мирна. Незотворени од прозорец, повторно влезе познатата свирка на тато. Кифличката, кифличка. Тетка Жанета Кипровска беше многу убава жена со коса црна како полноки. Имаше бистро лице и зелени бадемасти очи. Бенка од левата страна над усните, кога се смееше, веќите се свиваа како чадорчиња. Доаѓајќи на вечерното доење, веднаш ја забележав како спокојно лежи и ужива во летната квечерина. Се и беше нормално и познато, но незиното лице немаше рунка збунетост. Веќе се спиретелиле со мама и тивко си му обетеа не баре се во некоја чеджилница. Се загледа во кифличките што патува заедно со мене низ ходникот и се прашав која ли е незината. Но нашата количка немаше зелени очи, ниту пак бенки и ведри насмевки. Убавата тетка сестра Оле не префрли во рајот наречен Мајчина преградка и си замина. Празната количка тажно заткрипи низ ходникот. Жане, каде е твоето бебе? Зачудено праша мама, не одлепувајќи ги очите од мене. Хм, сигурно ќе ми ја донесат прчлата во втората тура. Не знам, да не го смениле бројот, значи девојче е, закучив, не можејќи да се одбранам од надојдениот бран љубопитност. Не ми се цицаше, одвај чекав да пристигне втората тура кифлички. Количката повторно зачкрипи пред нашата соба. На неа патуваше само една единствена кифличка. И тоа која? Убавото бебе со чудесно лице и со костенлива коса како пајажина, што му го покажав на црвенко. Дента беше уште поубава, пелените му стоеа сосема поинаку отколку на другите бебиња. Вистински модерен тип, си реков, забележувајќи дека горната пелена е свиткана на мощен необичен начин. Една непозната тетка сестра се втурна во собата, љубезно се извини што бројот на бебето 37 за талкол меѓу другите броеви и веднаш се излезе. Тетка Жане, не обрнувајќи посебно внимание на оценењето, вешто ја зеде својата кифличка и почна да изборува за дадичката што нестрпливо ја чека дома. «Имаш уште едно дете?» праша мама. «Аха, инако би била збунета барем три пати повеќе од тебе». Сладко се свија чадорчињата на тетка Жанета Кипровска. Ова е редовна реприза на филмот од пред година и пол. Кифличката број 37 не цисаше. Најверојатно и неа ја беше зафатил бранот љубопитност што наполно владееше со моите очи. Погледите ни се гушна, веќе не можев да чекам ниту миг. Како се викаш? Не знам, а ти? Мирна. Од каде знаеш? Мајка ми кажа веднаш кога се родив. А зошто мене мајка ми кажа? Не знам. Разговорот се скина, но тишината продолжи да ги поврзува нашите срца. Додека петувавме на кајсалата со надпис «Строго забранет влез бебиња», кифличката број 37 непрестајано се джареше во мене. Ме допираше со својата пријателска намера, а јас и возвртјав со подзаспаната насмевка. По секое доење, редовно ја губев битката со сонот. Таа, мојата нова другарка, несомнено беше повоинствена од мене. Незиниот сон нестрпливо се возеше заедно со нас и не смееше да ја вознемирува додека не втасаме во нашата соба и креветчиња нанижани во долги редови. Мирна, имаш сестра? Не, ти имаш, знам како се вика, Бисера, ама мене тоа име не ми се допаѓа, ке го сменам кога ке ја видам. Како ма ке го смениш, зошто? Па ич не е модерно. Сладко се насмеав, сваќајќи дека мојата нова другарка има видлива слабост, модата. Како сакаш да те викам, ја прашав,
Pa, не ми текнува некое модерно име. Кажи ми ти. Јас ке те викам Кифличка, како што ги викаме сите бебиња, јас и чичко доктор Глишо. А ти, која ке смислиш нешто супер, само кажи. Ама првин на мајка ти. Мене така ми вели мама, се првин на мајката. Ја посоветував, зашо бев малку постара и поискусна од неа. Е како не, ке ме викала Кифличка како сите, не ќем така. Нема да знам кога викаш по мене, а кога по другите. Ама не, ма ти ке бидеш Кифличката Кифличка, а сите други се само обични Кифлички. Предложив решение и самата не знаејќи што е подбро, да се заспијам, бидејќи овде се борев со сонот, или пак да го убедувам бавото девојченце. Така може, ама не за секогаш. Само дури мама и тато не смислат нешто многу модерно за мене. Важи, а сега ајде да спиеме. Кифличката Кифличка не ми одговори. Незиниот сон се беше осмелил да ја вознемири. Трите тетки на речници. Пред самиот почеток на полноќното доење, додека в устата заодно го бара вкусот на маминото млеко, одамно отпатувано во стомакот, а веројатно и подалеку, слушнав непознати гласови зад параванот. Тоа не се ни тетка докторка Мирна, ни убавата тетка сестра Оле. Тетка сестра Тошка беше дежурна предходната ноќ, не може да биде ни таа. Може би се случајно некои тетки, докторки или тетки сестри од другите оделенија, си помислев гледајќи на кај Кифличка. Иако и го упатив договорениот плач за будење, таа продолжи да се спие. Веројатно патувајќи низ најпознатите модни салони во светот. Гласовите станаа се погласни и понепознати, а јас и тогаш по кој знае кој пат си признав себе си дека мојата најдобра другарка, Кифличката број 37, е најзгодното девојче во салата со надпис «Строго забранет влез бебиња». Престани да ме буткаш и влегувај веќе еднаш, ти си првата. Да, јас сум првата кога тебе ти одговара, а кога си уморна и кога ти се брза дома, не можам да бидам пред тебе, па да се убијам ако сакам. Или влегувајте, или да влезам, ама да знаете, ке го утеме редот. Мојата клетва е најдолга и таа треба да биде последна. Се смраморив, па тоа се на речниците, Господе, мене оваа ми е третата вечер, а јас сум сосема изумила, што да сторам, да останам будна или да се преправам дека спијам. Не знам каков е редот. Може би не треба да ги слушнам што ке кажат, си реков и во истиот миг цврсто ги стегнав клепките за да заспијам што побрзо. Залудно. Пред да стаса по мене и најбрзиот сон тркач на светот да ме однесе, ако не подалеку, барем на крајот од ходникот, во собата кај мама, над главата ми никна трите дебелки, омрцлавени и бледи женички со немарно накадрени коси со разгласени врвови. А јас си ги замислував на речниците убави барем колку тетка сестра Оле, си помисли со трошка бигор во душата. Женичките почна да се џарат во мене, не баре сум првото бебе што го гледаат во животот. Најмалата, најбрза се создаде и им свика на другите. Не сме дојдени на повојница да се зјапанле во тоа печурчето. По работа сме овде. Ајде да кажеме што ќе кажеме и да не нема. Уште 300 други обврски чекаат на мене. Де, де, ја чекале обврски. Боже, ние седиме со скрстени расе. Се вдаде најдебелата и тука забележав дека таа имаше толку црнзувки во раците, што постојано нешто и паѓаше на земи, но за чудо не предизвикуваше никаков тресок. Од недоапница најличната се качи на масата, кутрото дрво скрцка под незината тежина,
Молчешком направи чуден гест на поклонување и во еден здив рече: «Најраното детство ќе го мине во една боја, во розава». Најмалата наречница, немајки време да почека најличната да слезе од маса, вешто се изјази до неа и зазвифтано прорече: «Ке има лесен сон како пеперутка и инает голем како три магариња». Сетне најдебелата откако се справи со зрнцувките, оставајќи ги половина на земи несакајки, а половина на најблискиот инкубатор со заспаното бебенце на тетка Резиево, него сакајки, достоинствено проговори: «Ке биде и серка, и принцеза, и аждер, и джунджуле, и мирна, и немирна, и уште многу други нешта, само никогаш нема да дознае». Вау! Токму во тој миг се разлеа плачот на кифличка и ги штрекна трите нареченици. Не мораше токму сега, и префрлив нелюбезно: «Не слушнав што не ке дознаам никогаш». Туф-туф, голема работа, не баре само тоа нешто ке ти остане непознато во животот. Сонливо промрмре кифличка и се сврте на другата страна, обидувајќи се да ја заврзе скинатата нишка на сонот. Молскавично, мислејќи со што да ја журнам кифличка, забележав дека трите тетки наречници веќе излегуваат од салата со надпис «Строго забранет влез бебиња», оставајќи за себе мирис на презреана диња и чувство на навредено бебе. Зошто ли ме нарече печурче? Доаѓањето дома. Си тргнавме дома. Јас, мама, тато и баба пикнати во нашиот неизменен автомобил што подкаштуваше како препушен старец. Патот не водеше од семафор до семафор, од црвено до црвено светло. Чекање, нежно паѓање поради мене. По три такви доживувања стигнавме пред нашата бела, голема, голема, голема зграда. Со две продавници од обите страни на влезот, со туристичка агенција десно и со аптека лево, со два лифта, голем и мал, со стотици станари кои од тој миг стана мои комши. Мама и баба некако збунето се смееја, а тато ги врзуваше своите очи за мене со најцврстата нишка на светот, со љубов. Одвај стигнавме до нашиот стан. Беше распослан сред облаците и онака подпечен од августовското сонце прилегаше на ексклузивен туристички камп. Навршник за моментално печење на гостите и за трајно печење на домаќините. Згора на тоа, во неговите големи прозорци, може да се видат само две парчиња небо со променлива боја, кои од време на време ке ги распораже по некоја птица збунета што долетела толку високо дури на 13-тиот кат. Како ли ке растам олку далеко од земјата, разделена од мама, си реков во мислите, пречувствувајќи дека допрва ке се соочувам со проблемите на високото живеење. Клучот два пати се преврте во бравата и ние свечено влеговме во нашиот дом, збогатувајќи го со уште еден домакин со мене. Бев нестрплива да проверам дали е се како што ставивме онаа вечер кога се вративме од голф клубот. Силно ги ококорив очите, за да не пропуштам нешто. Ме заплиска огромен бран розовина. Голема розова кукла закачена на розовото кревече. Белки за розово бебе. Масичка до кревечето прикриена со розов чаршав. На неа розово шишенце косили. Сламено посужаниче со розови ситници на него. Сапунјарче со неотворен сапун. Топломери, гази, шамирчиња. Прашоци, масти, беби стапчиња за малтретирање нос и уши, безопасни игли со розови пајчиња ваглите, шишиња вакви, такви, главно сите со понешто розово, а она што најмногу ме изнервира, со розови букви на вратата пишуваше «Мирна». Е, джанам, тато ја претерал работата. Што е многу, многу е. Тој навистина сакал да не приреди срдечен пречек, а тоа излезе дека ни приредил розов пречек.
можел барем на вратата, на место на Мирна, што веќе и врапчињата го знаат, да напише строго задолжителен влез бебе. Тој оке ме подсетеше на големата сала на болницата на Кифличка, која уште сега чувствувам остро ме недостига, си реков, затворајќи ги очите, бев разочарана. Дојде време за пресоблекување. Мама брзо-брзо ја подаваше облеката на баба. Три тетра пелени меѓу нозете, една шведска со која ме врзува околу половинчето, чорапчиња и најзгора француска пелена или пелена вреќа с украс на неа. И тоа каков розова насмејана крава. Глупости, пелени со крави. Јас сакам фустани со зелени тантели и со динчиња во джебовите, ама вистински динчиња бадемки, карловци, воденки, лебарки или медена роса, од кои можеш да си пресечеш резенка две и да видиш радост од украсот на облеката. А не крави, тамам и да се цица од нив, не ми вредат. Млекото на мама ми е супер. Та средба со мојата дома по раѓањето беше поразителна. Ништо не ми се допадна. Се беше поинако од порано. Заспав, незадоволна и кајки. Една мисла ми ја пробаруваше душата. Зошто не ме праша каква боја сакам, за каква облека мечтам? Покриена со розова летна покривка, останав во розовото кревече се до попладне. Јан, така ја вика розовата кукла мама и тато, не можев да го гледам додека лежев, зашто го беа закачили директно над мојата глава. Се препелав, се тегнев, ама ништо. Не ни предпоставував дека тој во својата воинствена розова боја добро ке ме чува о сите други бои ни селото детство. Гласот на баба рамномерно допираше до мене од другата соба. Таа безпрестан се во еден здив нешто постојано и објаснуваше на мама. Што ми ја видов, веднаш зажалив, што не успела да си ги заврши студиите по медицина. Породена е за лекар, на вистина. Тешко мене ми текна во мигот, па таа ке ме малтретира со илјадници лекови, масти, прашо си и кој знае што друго. Белки нема да ме наслушува со студениот стетоскоп, како тетка докторка Марина. Некој тропна на вратата и баба се стрча како 20-годишна мома. На баба девојчињата, срцата на бабичка, им се радуваше на моите братучетки Ивана, Елена и Михаела, керките на постариот брат на тато, кои свечено стоева на вратата. Едната ја стегаше левата, другата ја стегаше десната рака на дедо. Михаела се држеше за неговата ногавица, преправајки се дека е најкроткото дете на светот. Ме зафати еден незгоден бран љубомора, што ете, уште првиот ден дома, не ке можам да бидам во центарот на вниманието. Но набрзо се разведрив, разгледувајки ги милите лица на моите три братучетки. Тоа беа прекрасни млади госпогици со големи очи и со златни коси. Ке најде ли баба љубов и за мене како и за нив? Со трепет во душата си помислив, гледајќи ја баба како се топи, давајќи им сок на своите постари внучки. Во тој миг за неа не постоеше никој друг. Дедо беше цар. Не обрнуваше внимание никому, спокојно седна до моето кревече и почна да ми прави муабет. Дури ми подаде и рака, се заљуби во него за секогаш. Сладки морници ми лазеа по снагата, дури тоне во неговите растопени очи. Ова е мојот прв вистински пријател, си реков. Миг потоа, дедо им се обрати на останатите во собата. Ова е мојот прв вистински пријател, бев пресрекина. Заборавив на розовината, на љубомората што баба се уште се плеткаше само околу Михаела и спокојно си леже во моето ново кревече. Ги заборавивме подароците за Мирна, речи си во еден глас вресна Ивана и Елена, срчувајки се на кај мене. Едната извади од джеп розови чевличиња со сатотантели и свилени врвца, а другата гумен слон во розев костум, мек како чорап. Михаела, со судни маки, откачувајки се од преградката на баба,
doskuka kako srnička. Mina, Mina, ja si nosam ozov sapun. Iče, vidi kako misa. Ги затвори в очите и тивко заплакав. За детството ке ми мине во една боја, во розова. Кога сите си заминаа, веќе беше ноќ. Мојата прва ноќ без кифличките. Заспав со измешани чувства и сонував како јавам на силен конј, кришигора, со зелена, бескрена ливада над него, на место опашка. Главата ми ја милуваше зелено небо, украсено со зелени трепеливи звезди. Облечена во фустан со зелени тантели и со зелени динчиња корлавчиња во джебовите, силно ја стегнав зелената грива на конјот да не ме кутне на земи зелениот ветер што секогаш дува во детските сништа. Пред мене јаваше кифличка. Морав да ја стигнам. Имам толку многу да ја кажувам. Недоразбирање. Сонот ми се стори пеперутка и летна. Првин околу креветчето, па на кај прозорецот на завесата, потоа се мушна во неа и скупувајќи ги крилјата лесни како пердовче, успеа да застане на жицата за сушење алишта. Сред пелените се стутка во нив и чекаше да ме нападне за време на наредното преповивање. Ги отворив очите плачејки. Бев гладна, нерасположена. Ме наболуваше мешето. Не можев да чекам мама да ме помилува. Ја гледав како збунето се шутка низ кути, божем образувајки го ритуалот на повивањето, всушност забавувајки ја работата до безвест и си плачев. Онака, без некоја конкретна причина, едноставно не ми беше денот. Едно време почна да плачам со слозите на мама. Колку што ја срвенеев од викањето туку така, толку таа пребледуваше од кој знае што, може би од љубов или од жал, од збунетост, направи се што треба и што не треба и дури најпосле и текна да ми даде да сицам. Кутрата мама за се ја бидува, освен за вистинската реакција во вистинскиот момент. Иако лако мош мукав од боската на мама, расположението не ми се поправаше. Никако не може да одседнам. Се нешто ми фалеше, а најверојатно ноќешниот недосонет сон. Неочекувано, тој пристигна во мојата соба и онака надмокен, не оставајќи можност за мрморење, ме понесе со себе недојадена. Всушност, се вративме назад во времето и повторно си бевме со кифличка под нашето зелено небо. За тоа време, мама беше направила телефонска паника и кажала на баба од другиот град дека не сум јадела, дека многу сум спиела и дека денес никако не можела да ме разбуди, дека втор ден како не сум какана. Глупости, па вчера некакав, затоа што нема време, ќе го завршам тоа денес. Токму кога сонот стана најубав, кога почнав да ја стигнувам кифличка, со сила ме разбудија две загрижени очи. Ништо не ми е, сакав да кажам и повторно да се вратам во сонот, ама со мама не може така. Мора се да биде понеизино. Не дај Боже да избрмчат мувите во главата. Тогаш се случуваше токму тоа. Почнува тормозењата, ми ја пикаше боската в уста, ме штипкаше за ушите и зборуваше, само да не заспијам. Потоа ми даваше вода, па чај, па пак вода, па повторно боската и така до пладне. А потоа истото, тоа само проследено со четири загрижени очи. И тато, окапан од работа, учествуваше во бесцелните ритуали на мама, што се вика малтретирање дете без причина. Ме фати инает, голем како три магарења. Е, не сакам да цисам, не сакам ни да останам будна, си реков и ги затворив клепките, преправајки се дека спијам. Во истиот миг до мене допре плачливиот глас на мама. Цуцке, цуцулке, те молам, разбуди се. Треба да цисаш, да какаш, ми те боли мешето без врска. Ајде, душичке, на секој прдеш бакнеш, а за какање и прошетка на тераса. Господе, на тераса,
А не, тоа нема да ми го направат. Јас, дете пеленче, дете живулче, рулче на дедо, джунджуле на баба, чавче, јас дете едно неделниче на тераса на 13-тиот кат. Не, не, да не се вика Мирна, ако им дозволам да ме изнесат надвор. Би умрела од страв, какво прдење, какво какање, ништо. Седи си, трај си, Мирничка, овие се чукнати, ке те изнесат на тераса на 13-тиот кат. Се реков под клепките цврсто убедена дека нема веќе какање. Утредента телефонската паника доби вселенски димензии. Не, не, уште не е какана. Не знам што да правам, ги подготвуваше солзите мама. Стави сардела, дај засладена вода, провоцира ја со топломер, па на крај на крајчата стави и чепче од она глицеринското. Тие се најдобри за бебиња, како од пушка излетуваа советите на овдешната баба. Не од секој нејзин збор, туку од секој нејзин здив можеше да се надзре колкава желба имала да студира медицина. Мама слушаше буквално се. Тешко мене, се стегав, се стискав, ама веќе не се достискуваше. Мешето ужасно ме виеше. На моменти мислав дека имам голтнато ноже што упорно ме сече однатре, барајќи излез. Почнав да плачам. Вистински, ми беше страф од терасата, а веќе не можев да издржам да не какам. Денот непрестано се тркалаше кон запад, а мојот плач, преполувајќи ги нашиот стан, почна да излегува и во ходникот. Што ќе правиме со детето, почнуваше да го фаќа паника и тато. Да го носиме на лекар, а? И што ќе му кажеме на лекарот, се посмеваше мама. Не знам, ама ајде каже што да правиме. Пробавме се, остана уште чепчето, ама мене тоа ми е некако бојан што мора, мора. Каде се чепчињата? Бидна што бидна, чепчето ме совлада. Треперев при самата помисла дека ќе ми изнесат на тераса. Се замислував како ќе ми се замати умот, како ќе ми се преврти утробата и како никогаш не ќе си простам себе си што ја загубив оваа битка. Помалку и се лутев на мама. Чекав, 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 не ме изнесуваа на тераса. Да не чекаа да се стемни сосем, па да биде каде високо, уште и темно. Ме избања, ме нацица и почна да зборуваат тивко, значи сакаа да заспијам. Бев пресрекна сваќајки дека ништо нема од тарасата, заборавија на наградата за какањето. Сета среќа што мама не е човек од збор, си помислив и ги затворив клепките. Кифличка ме чекаше, јавната на својот кон, за патување и со ништата. Влегување во детството. Кога наполнив точно еден месец, влегув во детството. На гости ми дојдоа моите три братучетки. Повтор пат. Нив ги бев засакала уште кога си дојдовме дома, затоа што питомо ме гледа и не се чудеа колку сум мала, колку сум сладка, колку личам на овој или на оној. Едноставно, Ивана и Елена се однесуваа со мене како да се знаеме од секогаш. Михаела пак беше пресрекна што најпосле и таа некому е дадичка, а јас уживав во ситуацијата што ете се сретнав со тие три девојчиња пред кои не морав постојано да спијам. Нивните родители разговараа со мама и тато, а ние четирите немо се засакавме во мојата соба. Јан беше нашата прва заедничка нишка. Час беше во палавите раце на Ивана, час во одмерената прегретка на Елена, а само миг потоа ке се најдеше до мене, закачен на моите нозе. Михаела прва свати дека Јан треба таму да виси, за да можам да го гледам. Елена, не разбира ли Мирна што зборуваме? Подуплашено ја праша Ивана својата постара сестра, која имаше одговор на се. Се разбира, ја одговори Елена. Ти не ја разбираш кога плаче?
Ja se razbiram, ama ja sam golema. Ja razbiram i koga ne plače. Ja aspivam i jas, se vmiša i Mihajla v muabetot, no nikoj ne je obrna vnimanije. Та бавно затрепка со своите големи сини очи, се подума дали да заплаче, откако реши да го стегне срцето јуначко, се заигра со некои весници во аголот, само едно ситно кристално солзиче и го закити обравчето. Нашето засакување траеше цел ден. Око не склопив, уста не отворив, нема време, сакав да не пропуштам ниту миг, ниту збор, ниту поглед со моите братучетки. Сакав средбата вечно да трае. Нивните руси коси ми се чинеа како бескрани летни полиња, по кои можам да трчам, да врескам, да паѓам растејки и осознавајки ги далечните ридишта, а нивните очи како величествена порта пред царството на детството. Посакав да влезам низ неа, кога мислата ми ја препречија петмина браќа близници облечени како самураи. Се создадоа пред мене небаре паднаа од небо и набрзо навлекоа толку сериозни изрази на спирушканите лиса, што беше очигледно дека се обидуваат да ме исплашат, ама јас брзо ја назрев нивната намера, па дури ми се видоа помалку и смешни. Нивните црни, залижани коси фатени во висок перчин на темето, оддалеко прилегаа на наварени капки за пливање, а прекрасните шарени руби оддаваа впечаток на вкусно аранжиран излог за ексклузивна облека. Каде ли е сега кифличка да види што е облекување, си помислив, джерејки се во златните појаси, опашани на брза рака. И додека се воодушевував на најшарените алишта на светов и на веков, браќата близнаци не мируваа. Неби час ги стрга сабиот појас и се размафтаа со нив, везејки го воздухот со болка. Онака исти и остарени немаа сила да ме уплашат. Предосетив дека се осамени дедовци преправени в благородни војни и ми падна смешно. Троја се под насмеав. «Мамо, мамо, мирна се смее!» Врекна Ивана и Елена, трчајки во другата соба. «Уште е малечка да се смее, душо», отсутно им одговори мајка им, предложувајки си го муабетот со тато. За тоа време самураите ги прибираа сабјите, направиа длабок поклон и ми се иставија од пред очи. Портата широм се отвори и јас влегов во детството. Помалку збунета од пречекот, набрзо ги средив печатоците. За да се влезело во детството, требало само да им се насмееш на пете браќа близнаци, си реков себе си и некоја блажина ми го преплави лицето. Узните ми се свија угоре, се насмеав. Стрина Марија, мирна пак се насмеа. Поучени од предходниот случај, Ивана и Елена овој пат и се обратија на мама. Михаела немаше време за учество во разговорот. Таа војуваше со пожелтените весници, патувајки низ денот, лесно како облаче. Мама стана, потајум, надевајки се дека децата се во право. Само што стигна на прагот од мојата соба, толку се израдувал од насмеаното бебе шолице, што рече си вресна. «Бојан, Бојан, мирна се смее!» Татови ке стоеше зад неа, со распеани очи. Да можев да ја оставив на смевката на лицето за секогаш, да ја радував мама, да ги разведрував тато, да ги крепи деновите затворени во нашиот стан и осамени како утки. Се смеев, се смеев, се смеев. Толку бев обземена со милина, што дента ни око не склопив, ни уста отворив. Нема време. Морав да смислам на самураите и да се смеам. Прв пат видливо се смеев, се смеев, се смеев. Правци во животот. Последните денови на септември, додека летото се уште имаше доволно сили да не остави во кратки ракави, почнав да патувам. Вистински. До тогаш, моето најдолго патување беше од болницата до дома,
полицата на чичкана со семафори, а од тогаш станав патник над патниците. Со автомобил, со патна торба, со облека и храна за патување. Заедно со мама и тато почнавме да одиме кај баба од другиот град. Какви доживувања беа тоа, а колку долго траја подготовките, тоа не може ни да се предпостави. Мислам дека временскиот однос меѓу подготвувањето и патувањето е како меѓу една седмица и еден работен ден, или поинаку кажано, подготвувањето трае колку три патувања. Земи десетина тетрапелени, 3-4 шведски, бентичка за секој случај, чорапи, најлонска пеленка за лежење на неа, дебела фланелска пелена за покривање со јаготка, джемпер ако застуди многу, елек ако застуди малку, шпилхозни ако воопшто не застуди, калчунки и капче, тако ферирот кога се излегува од дома, потоа шишенце едно за чај, шишенце друго за вода, шишенце трето резерва, па кеса чај, шамиче едно, шамиче уште едно за да се најде, лигавче во боја што одговара на шпилхозните, лигавче во боја што одговара со джемперот, лигавче како шамичето, лигавче... Тука се и цуслите, мојата омилена што не ја сакаат мама и тато, пона на тато вели скапата, и она на мама, боже, анатомска, па хидрофилната вата за бришење на газето пред мочкање, помочкање, пред какање, покакање, за бришењето на газето нонстоп за да не станало црвено и најважно и екодермот за да бидам рипче на тато. Сепак, тоа верувале или не, во една единствена торба, црна Себастијан, која на времето носела само книги, а сега го смалува рамото на тато, барем за една педа. Нормално, во торбата или фалеше, или беше затурено најпотребното. Кога требаше цуслата, при рака беше джемпрот. Кога требаше шамичето, при рака беа калчунките. А најважното, шишенцето со мојот омилен чај, Плантекс, никогаш го немаше. Затоа имав многу, со жолто капаче, со бело капаче, со црвено капаче. Сета среќа што не се продаваа шишенца со розови капачиња. Баба од другиот град секогаш беше на терасата, кога ние свечено пристигнуваме пред незината куќа. Боже, нешто тресеше, ги полеваше есенските јаготки, месечарки, стуткани во големите конзерви од грашок, ги простираше кошулите на дедо Свешо или на Вујче во долги низи, но никогаш не признаваше дека не чека нас. Што имам да ве чекам вас? Чекала, не чекала, вие ке си дојдете. Имам си работу на терасу, повторуваше при секоја средба, кога мама ке ја преречеше дека студи за да не чека надвор. Иако не признаваше, од незините очи сите јасно читавме дека во тоа време терасата главно ја користеше за да ме пречека мене. Кој ми дошаја на гости, а мене ме нема, со оджагорени очи ми преоѓаше дедо Свешо, секогаш доаѓајки од некаде. Кога и да отпатувавме кај нив, тој не беше дома. Првин го запомнив по тоа што постојано доаѓаше, никогас не заминуваше. Потоа по тоа што одговараше исто на сите можни прашања. Јас имам свој правец во живот и сетне и по очите сини како косили, како моите. Беше пресреќен, ете што некој најпосле личи на него. Знае сам ја дека кътът ке се роди некој со плави очи. Не може никој да не личи на мене. Во другиот град имав уште двајца близки роднини, Вујче и апаратот Сликчо, што ме следеа во чеко. Насми се Сликчо, чкрап. Заплачи Сликчо, чкрап. Налути се, чкрап. Озари се, чкрап, чкрап. Вујче пак, да не биде покусто од Сликчо, ритуал на повторување со изведување, имаше насмевка, цмок, вресок, цмок. На кастрешувачка цмок, разведрувачка цмок, цмок. Лета бакнежи низ другиот град, не баре тука ја беа измислиле љубовта.
Кога ќе пристигнефме во другиот град, мама и татото биваа поинаков правец во животот. Ништо не работеа. Или по-добро, безделничеа. Тато секогаш пиеше кафе на тераса, без оглед на температурата. За да пуши. Мама секогаш стоеше на прозорец, божем, да види некој комшија што не го видела 100 години, сушто за да го гледа тато. А мама и тато по цел ден се посетуваа што значи да се биде без оврски, а за тоа време баба од другиот град ги повторуваше сите лекции на светот. Готвење, месење, сучење, печење, тиква или варење пченка, разговарање за се и се што, информирање за новостите во пошироката фамилија во малото, жалење на дедо Цвешо, жалење на вујче, жалење од пензијата, чување дете, шетање дете, пресоблекување дете, играње со дете, разгледување дете, дали е бело, дали е црвено, да не е изгребано, да не е прегреано, може би разголено. Баба од другиот град забораваше да седи кога ќе им отидевме на гости. Наредниот ден, телефонскиот разговор со мама беше ист од збор до збор. Здраво, мамо, што правите? Како си? Да не си уморена од вчера? Одморили се од гости? Прашуваше мојата мама, зборувајќи го јазикот на другиот град. У, уморна! Како не? Камо да доаѓате сваки ден? Одговараше мамата на мама, толку снеможено што и случајните вмешувачи во преоптеретуваните телефонски линии закучуваа дека одвај отвара уста. Капнато од нас, наместо неуморно да се снове низ куќата како секогаш, трите наредни дни го менуваше правецот на животот, само лежеше. Се одмараше од гостите терористи, не признавајќи ја очигледно умората во гласот. Кад ќе дојдете па? Секогаш исто ги завршуваше телефонските разговори и одеше труа да поспие, дори не дошла наредната сабота. Сабота во недела. И така патувањето во другиот град се повторуваше секоја сабота. Како по некое непишано правило, саботните утра беа утра за патување. Но последниот пат, сакајќи да ги изненадиме роднините од другиот град, саботното патување го преместивме во недела. Потајум уживавме во помислата како апансас ќе влеземе во дворот, како на терасата ќе нема никој како и може би дедо Цвешо ќе биде, ако не дома, тогаш барем во комши. Подголтнувавме од радост, замислувајќи ги збонетите расутени лица на баба од другиот град и на вујче и се надевавме дека ќе го затекнеме сликчо неподготвен. Половина од замислата ни се оствари, но другата половина сосем ни ја промени неделната очекувана програма. Неочекувани влеговме во дворот послан со крупно златно лисје од удинката што велат ја засадила мојата прабаба Тимка. На терасата немаше никој, само три рала суви чорапи пафтаа на жицата. Тивко, тивко, ќе ги затекнеме неподготвени за нас, зборуваше внимателно од на мама, тешко излегувајќи на крај со крупното лисје. Тивко, тивко, ќе се мрднат од радост која ќе ме видат, се мислев јас, пикајќи се уште под лабоко во преградката на тато. Металната железна врата ја раскина есенската тишина на илјадница парчиња. Разочарани, веќе очекуваме дека ќе не пречекаат на скали сите тројца, додека планот да ги затекне ме в соба пропадна. Ги совладувавме скалите зачудени што се уште сме сами. Влегувавме во кујната, немаше никого, само црвениот саат на телевизорот неуморно војуваше со времето, де во едната соба ништо. Де во другата соба? Ништо. Каде се? Каде се? Каде се? Се пражувавме сите тројца помалку збунети од ситуацијата. Решивме да ги почекаме. Кај да се, за ручек сигурно ќе се вратат, гласно размислуваше мама и самата неверувајки во својот заклучок. Ние сме тука. Дошле, не дошле, ќе седиме. Твоја беше идејата да ги изненадиме.
Со прекој во гласот се јави тато, кој веќе беше на терасата. Пушеше. Мама немаше време да стои до прозорецот и да чека да види некој комшија што не го видела 100 години, всушност да го гледа тато. Полулута, полуразочарана, се мафташе низ куќата, не знаејќи дали да почне да се расправа со мене или да приготви нешто за јадење. Одеднаш ќе ѝ се виде дека ја чекаат или да работи и свати, ако ја нема баба од другиот град, за неа нема подсетување на времињата без обврски. Денот веќе се тегнеше на запет. Ние одамна бевме завршиле со ручекот што мама го прикрпи на брзина. Со кавките што напати избувнуваа и со моето предпладневно, пладневно и попладневно спиење, а домакините се уште ги немаше. Твојот гениален план пропадна што пропадна, туку ајде да се одиме, ке не фати ноќ. Не откажувајќи се од благата кавга, со тон на мудрец се јави тато. Детово го зедовме на душа, пакувај се. Приказната за пакување почна. Овој пат по обратен редослед. Мислам дека барем половината од работите од црната торба остана на гости во другиот град. Никому од нас не му беше гајле за нечистите пелени во бањата, за лигавчето што се натопи со плантекс па висеше на жица спроти три терала распавтани чрпи, никому не му текна дека тие работи ќе ни требаат и во Скопје, а ни притребаа. И тоа многу брзо. Тога се сетивме каде се, збунето се погледнав меѓу себе и мама ведна скокна до телефонот. Ало, мамо, а, тато, ти си? Куда бесте? Цел ден кауте пасмо куде вас сами. Па што не кажасте дека нема да бидете дома да не доваѓамо? А што ви не кажасте дека ќе доаѓате? Па ми да седимо дома, а? Се јави дедо Свешо, туку што дојден. Цел ден, јучера, не смо мрднале, нигде чекајќи ви вас. Куда бесте? Зашто не дојдосте? Сакасмо да ви изненадимо. Убаво, ама ја не можу да седу нон-стоп дома. Имам си ја и работу. Мама, куде е? Бате? Упорно прашуваше мама, а незината лутина помалку изгледаше смешна. Сви заедно бесмо на Гроздобер. Наместо да дојдете да помогнете, ти још се лютиш. Дедо Свешо стануваше сериозен. Да ви каже човек, деца, нема да сгреши. Имате некој чуден правец у живот, го заврши телефонскиот разговор на вредениот дедо, преправајќи се дека е лут поради Гроздобриот. Всушност, беше јасно, се луцаше зашто не ме виде мене. Од тога сите наши саботни патувања останаа да се случуваат во сабота. Видовме дека така е и поубаво и попрактично. Ем ке се видиме со сите, ем ке си дојдеме во Скопје сите расположени и одморени. Никогаш ништо не зборававме во другиот град, зашто баба по 100 пати ја проверуваше црната торба. Заботниот правец во живот не го менувавме долго, се дури не пораснав. Багрем и багремче. Времето поминуваше, а јас полека станував за мама цуцка цуцалка, за тато принцеза. Чавче шеталче за баба и живче, живулче, рулче за мојот најдобар пријател, за дедо. Станав јаждер за пари, принцезата Серка, Мирка Немирка, господицата Лигушка, Гурелка, а понекогаш Погрешка и Михаела. Со денови чекав некому да му текне да ме завика Джунджуле, Срамниче, Кралчица, Кацунче или Омајче. Некому да му дојде на јазикот да ме рече Јагличице или Перуниче, Синоличе, да ме рече Тутенче, па да ми растути душата, Синчец барем или Глуварче, па да летнам од радост. Ама ништо, сите ме викаа секако, само некако што сакав јас. Никогаш не дознав зошто луѓето не си ги даваат сами, ако не и мињата, тогаш барем прекарите. Јас себе си се завикав багремче, оти сите луѓе сакав да ги подсетам на детството. Убедена сум дека нема детство без некој извиен багрем во него.
Во детството на мама живеел еден млад вид багрем, прилепен до бетонската ограда, што ја дели куќата на баба и дедо Свешо од градската болница во другиот град. Од него машките играле джамли, а девојчињата се влюбувале први во нивните раце, во нивните очи и на крајот во нив. На бетонската ограда имало челични шилци, кои од едниот се уште се забележува на раката на Војче. Останатите шилци се свиткале удолу, попуштајки под големиот чекан на Љубе Дивјакот, кој многу го сака помалиот брат на мама. Некогаш на Војче му се пријале зелени сливи, а Љубе, од кој знае каде, му довлечкал цело сливово дрво пред куќи. Децата јаделе, се преадувале, возрастите кинеле сливи две на поменување, а кога се заминала пролета, уште долго пред куќата на баба стоело и сушеното сливово дрво. Мама имала обичај, кога ќе растутал багремот, да крши од неговите гранки и да заденува сеген из куќи, а баба, од другиот град, одела по неа и залудно објаснувала дека багремот не е цвеќе, туку обично дрво. Во ноември, кога студен ветер ги побрка у жените роквичиња, децата од малото на мама и на Војче се заслонувале под багремот, запајки вокал и студкано мечтаеле за големите сончеви градови со илјадокатници и со луксусно светлени излози на продавниците за играчки. На младиот вид багрем, припиен до бетонската ограда, кој веќе не е ниту млад, ниту вид, па сега се јатат пеперутки. Само тогашните деца од малото на мама и на Војче веќе не ги забележуваат. Тие имаат поважни работи, или се распрскани со големи сончеви градови, или се уште потајум мечтаат за нив. Во детството на тато пак има цели улици багрени, еден до друг, еден за друг. Од влезот на училиштето, па се до првата продавница на грамофонски плочи во Скопје. Тука багремите завршуваат. Децата од улицата на тато често се надпреварувале кој ќе изеде повеќе цут од багремите. Тој да не остане покусо, иако не ги поднесувал белите миризливи звездички, учествувал во надпреварувањето и еднаш дури бил најдобар. Изел едно чудо багремов цут. Потоа долго и мачно повраќал, а баба се чудела што ли му е, варејки на разновидни чаеви, давајќи му таблета за ова или она, колкајки го со против се и се што. Таа тогаш се уште студирала медицина. Одвај чекав да ми купат количка, а да поминам по Багремската улица на тато. Иако беше есен, јас си замислував дека штом ќе поминам оттаму, багремите веднаш ќе растат и ќе можам да го видам багремовиот цут, од кој тато и денес кива. Не чекав ни малку, ни многу и ми купија количка. Иако таа беше розова, веќе се помирив со судбината, ми се допадна. Имаше стреичка и голема мрежа за носење играчки и плантекс, се разбира. Сезоната за шетање бебиња беше на заот, а јас и мама не се откажувавме. Секој претплатне, додека тато печалеше во големата фабрика, ние вртевме кругчиња околу нашата голема бела зграда. Мама во тоа време не знаеше да вози ништо, дури ни количка, па мене постојано ми се чинеше дека сето камење од Скопје се стрчува по тркалцата на моето ново превозно средство. Се трескав и се нервирав зашто не и текнува да ме однесе во Багремската улица на тато. Дочекав и текна, тргнавме кај баба, а за да стигнеме до неа мора да се помине под багремите. Морници ми ја везеа снагата, ке бидат разсутени багремите и пркосев на есента. Само што стигнавме до некогашната продавница за грамофонски плочи, што сега е бакалница, и ладници суви рокчиња почнаа да ми се пикаат под количката. Се трускав, а во главата ми шушкаше овкањето на прегазените багремови плодови. Багремите не цутат на есен, се помири со стварноста и си вети в себе си
дека јас багримче ќе морам да си најдам свој багреми. Моето детство не ги сака багремите на мама и тато, бара свој. Голема преселба на играчките. Ало, Стрина Марија, дома ли сте? Возбудено и се јави Ивана на мама. Сакаме да ви донесеме нешто. Молчи, Магуско, не кажувај им, се вмеше Елена во линијата. Настана молк, потоа Ивана почна да плаче. Линијата остана отворена. Изгледа падна шлаканица. Се насмеа мама и стрпливо си ја подмести слушалката меѓу вратот и брадата. Тоа значеше дека на следното јавување може да се чека и неколку минути. Нејасни детски кавки издегуваа од слушалката и го разведруваа лицето на мама. Таа чина му живаше во препирките на моите братучетки. Воопшто не се обиде да ја прекине расправијата, ниту пак им довикнуваше по телефон. Едноставно чекаше војната да заврши и во мир да се договорат кога и како ќе дојдат, сами или со мајка им и татко им. Мене срцето ми застегаше, еднаш од радост што ќе си играме, друг пат од жал што ќе дојдат покосени. Што ли ќе ни донесе толку скришно, се јави црвчето што живееше во одделот за љубопитноста во мојата глава. Стрина Марија, ќе дојдеме за околу половина час, се јави Елена со мирен глас, ко Боже ништо да не се беше случило. Сами? Па не знам, нема да можеме сами, најверојатно со мама, може би и со тато, важно ќе дојдеме со некого. Ние можеме сами да ги... А ти можеш да им кажеш однапред, а? Мисли, се можеш зашо си поголема од мене. Вресна Ивана и линијата повторно остана празна. Мама сладко се смееше. Што ли ќе ни донеса толку скришно? Гласно се јави незиното црвче. Миг потоа до нас допре гласот на стрико ми, на брзина падна договор и телефонот молкна. Навистина се додевни овие возрасни, за толку важни работи разговараат по 2 секунди. Си реков и веќе ги упатив очите на кај вратата. Чекав гости. Ама каков половина час, не поминаа ни десетина минути, пред нашата врата се зададе страшна викотница. Јас ке задзвонам, ти ке кажеш. Не, јас ке задзвонам, а ти ке кажеш. Деца, тивко, може би мирна спие, вресна стрико ми и доколку спиев, тој прв ке ме разбудеше. Најпосле задзвонија, отворив ме и затеков ме очагарени очи на моите братучетки и сите заедно се насмеавме. Со нив беше дојдена и една огромна, огромна картонска кутија од машина за перењалишта која тешко влегуваше во нашиот стан. Горната страна, божемниот капак, беше подкината и од неа стрчаше едно мало пластично раче. Ивана де го влечеше надвор да се види, де го буткаше внатре за да скрие што има во кутијата. Незините очи не знаеа ништо да премолчат. Во нив јасно се оцртуваа сите играчки што ги беа донеле во кутијата. «Каде ви е Михаела?» зачудено праша мама. «Ха, ха!» Не сака да излегува од дома, додека не и поасне косата, се изнасмеа Ивена, намерно испуштајки го гласот Р, како својата најмала сестричка. Утрово се ставиха хопки на главата, а ногавиците ги префрли нанапред, не баре се плетенки, весело ја дополни Елена. Ха, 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 искрена смеа го исполни станот. Ослободен од картонската зандана, играчките за миг се растрчаа по тепихот и за помалку од една секунда целиот стан беше окупиран од мали натрапници. Гумени нинджа желки што делеа правда, де во раците на Ивана, де во раците на Елена. Со ногалка, со 8 нозе и со 7 спортски патики на нив, која залудно се обидуваше да воспостави рамнотежа, без осмата патика, животот ти беше мощно искомплициран. Разурлавено кученце пудличка, што прилегаше на јагне, зајак, бунтовник со скината опашка, пиле, што знае силно да пее, мечиња,
Цела серија мали црвените домразовци со некакви ветјулиња на грбовите, свиленкав нилски конј перница, прекрасна панда со звонче во опашката, смешен алигатор со златен зап, слонче за вџеб, бебе во количка, бебе без количка што мрда со газето, чизма одвезена чоја, розови, сини, црвени, жолти цуцли, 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 ама не за цицање, туку за на врат, за на елка, за во креветче, на шарено шириче, па на раче. Малите натрапници, онака располавени низ куќи, ја збунија мама, но затоа пак искрено ги расположија тато и стрико ми. Тие си играа со моите играчиња, не баре ним им ги беа донеле Ивана и Елена. А да имаше вакви кога ние бевме деца, со тага во гласот коментираше тато. И да имаше, пак ќе пораснефме, брат, не ќе останевме деца покрај вакви играчки, мудруваше по стариот брат на тато. Заплакав. И тоа како? Сите молкна, освен кутрото розево пиленце кое се уште имаше да допее, оти го беа навиле до крај. Пееше кутрото, срамејки се од својата песна што го надгласуваше мојот плач. Го собрав вниманието на сите присутни и се смирив. Така, нека сватат дека првин јас треба да ги разгледам играчките и уште дека немам намера никогаш да пораснам и мајки ги нив покрај себе. Се џарев на сите страни. Да може вистински да трчам, ки ги посетев сите улици во градот, од радост. Да може вистински да гушкам, јас ке ја стегнев првин Михаела со секоја хопките на глава, сетне Ивана и Елена, а потоа и сите играчки заедно, од благодарност. Да може вистински да пеам, ке ги испеев сите хитови на годината. Одеднаш, да бев баре малку поголема, немаше да заспеам од возбуда, ама јас бе сепак само мало, неколку месечно бебе. За жал, за среќа. Кога се разбудив, се беше тивко. Играчките беа наредени на полици, големата картонска кутија од машина за перењалишта се смрзнуваше на терасата покрај кантичката со зелена туршија. Мама ги вареше големите нинџи во тенџере и мрмореше. Малку ми е друга работа, па ќе варам и играчки. Ивана, Елена, ќе ви кажам јас вам што беља ми направивте. Се насмеав и му реков чао на сонцето. Веќе нема време за него. Ме чекаа моите натрапници и нинџите беа готови со бањањето. Се сушеа легнати на крпата за садови. Арна. Мама и тато првата есен во мојот живот веден се караа. Поради славините, наутро, пред поаѓањето во големата фабрика, тато имаше обичај да промрмори во бањата. Жена ми не е жена, жена ми е Тарзан. Тоа мама страшно ја нервираше. Кога ќе го слушаше тој полунагласен, а сепак продорен мрмор, в часот го отфрлаше сонот и онака стуштена како градобоен облак, носејки ме и мене враце, застануваше на прагот на бањата, Боже миролюбиво, а в сушност воинствено до пукот, ја почнуваше одамна видената утринска представа. Повторно имаш некоја забелешка. Кавгата потоа се разбиваше околу тоа колку и треба да се стегаат славините, кои зошто ги кине гумичките, па потоа по цели ноќи капат води во мјалникот, се префрлаше на соседната тема околу учењето, зошто мама не учи и дали знае дека почнатите студии треба да се завршат. Потоа топката се префрлаше на дотерувањето на тато, за да и се допадне на секретарката Лиза, и накрај редовно завршуваше со гласен бакнеш на излезната врата и со две истовремени «Извини, не ми е денот! Извини, не ми е денот!» Кавката се случуваше, речи се секое утро. Во почетокот малку се нервирав, зашто уште не бе сватила дека тоа беше тест за заемните чувства на мама и тато. Ама по известно време, рака на срце, ни стана мощно забавно.
Особено кога почнав да уживам во утринските препирки на моите родители откако забележав дека во нашата бања живее уште едно бебе. Исто како мене, со сини секогаш оджагарени очи, со сосем малку лисеста коса и со прекрасни меки ушиња како на нескапоцените играчки. Не бев сигурна дали е машко или девојче, иако постојано носеше бели јаки, што му го растутуваа лиценцето. Не можев да му го одредам полот, а сепак си го реков дека е девојче и си ја завикав Арна. Арна реагираше исто како мене. Понекогаш многу ретко плачеше додека траеше кавгаџиската љубов на мама и тато, кенкаше ако не беше наспана, секи котеше ако и беа сите кози на број, ма главно се веселеше со очите втренчено гледајки во мене. Често се прашував како може да живее в бања, да нема креветче. Во нашата бања немаше место ниту за една кутија детергент, да нема играчки, а може би и ги чува на некое скришно, многу скришно место, па не се гледаат, и да престојува во толкава влага по цели денови и ноќи. Напати ме стануваше жал за неа, кутрата Арничка. Сепак убаво се дружевме. Освен наутро, почнав да ја гледам и во текот на денот. Понекогаш и ноќе, додека капеа води во мијалникот, откако мама ке ме престечеше, па заедно ги носевме во каните пелени во големата жолта кадичка за перење. Тогаш Арна беше сонлива и тежа клепките, имав чувство дека одвај чека да си легне. Исто и јас. Арна имаше исти работи за облекување како мене. Во последно време носеше и лигавчиња со кралски кројки и се случуваше да ги утне боите, ама не и селутев, зашто тоа мама многу често ми го правеше и мене, кога не и беше до дотерување, кога залудно се обидуваше да учи. Не знам дали Арна имаше и калчинки како моите. Во почетокот на нашето дружење никако не можев да ги видам нозете. И така деновите се тркалаа се поблизу до зимата, а јас и Арна почнавме да се гледаме секојдневно, без исклучок. Полека почнав да забележувам промени на неа. Од ден на ден се повеќе очите и се избиструваа, почнуваа веќе да и се назираат и веги. Косата стрпливо, влакно по влакно, ја обликуваше сладката главичка. Арна растеше секојдневно, стануваше поубава и помила секој ден. Истиот ден кога јас примив една гнасна вакцина и кога тетка докторка Марина долго и внимателно ја објаснуваше на мама дека реакцијата може да биде ваква или таква, Арна беше целата плакана. Всушност, првин кога влегов во бањата беше увилена, потоа плачливо си молкаше и на крај најпосле плачеше со најтажен плач на светот. Очињата ѝ беа црвени, а по обравчињата ѝ течеа тркализни води. Сакав да ја гушнам, сакав да ја бакнам, од едента се чувствувавме сосема исто. Плачеше таа во бањата, плачев јас, каде и да ме однесеше мама. Навикната си гледам со мојата нова другарка единствено кај нас дома, и тоа во бањата, силно се вознемерив кога ја забележав и во бањата на Ивана, Елена и Михаела. Што прави овде Арна? Кога си паѓавме од кенив дома, додека мама ме тунташе како на северниот пол, за незиниот грб повторно ја видов Арна. Одва ја познав. Носеше термо костумче со розова јакна, капа јорган со розови цветови и голем шарен шал кебе. Исто како оној што ми го претеше баба од другиот град. «Што правиш овде, Арна?» и реков, а таа само за миг ме погледна за чудено, Небаре ме прашуваше, «А што правиш ти овде, Мирна?» По десетина дни, откако Арна ја видов и кај баба, и кај тетка докторка Марина, и кај соседките на мама, и во лифтот, и во големата продавница за детска облека, дури в жолтиот автомобил на дедо, во очилата на баба, во другиот град, сватив дека Арна живее во сите огледала. Дека Арна сум јас. Дека Арна е моето второ име. Мирна, каде што немаше огледала, Арна каде што имаше. Иако најчесто сум немирна и не Арна, јас сум сепак и Мирна и Арна.
си објаснив себе си и што мама нервозно и луто ме зеде враце, не обрнувајќи никакво внимание на моето разположение, си додадов, а мајка ми не е мајка, мајка ми е Тарзан. Нашиот Тарзан. Жена ми не е жена, жена ми е Тарзан. Слушнав во полусон и се прашав, кому ли му зборува тато, кога мама утрово не е тука? Мене? Заплакав кога ја видов празна перницата на мама и тато дојде по мене. Принцезо, мајка ти е Тарзан, отвај пушти вода во бањата. Не знам како може онолку слаба жена вака да ги стега славините. Чудо некое, се жали, не можела да отвори рибина конзерва. Немала сила, ха! А ваму ги расипа сите чешми. Иронично зборуваше тато, за мајки ме враце. Му се насмеав и додека тешко се снаоѓаше околу мојата гардероба, чувствував дека потај му недостига нашиот Тарзан. Не смееше тоа да го изрече гласно, бидејќи тој инсистираше мама да оди на сите предавања и на сите вежби, а со други зборови речено, тоа значеше по половина ден да не биде дома. Сите тројца длабоко во душите знаевме дека од студиите на мама не бидува ништо, ама сепак, тато не можеше да се помири со тоа дека умот на мама за секогаш е закован само за нашето семејство. Таа секое утро заминуваше на факултет, оставајќи ги своите мисли на моето розево креветче, Дојан. Ке ме бакнеше в чело и јас, иако спиев, чувствував дека нежно ми го остава и своето срце. Ја гледав на сон како забрзано чекори по влажните скопски улици без срце и без мисли, како студови и ги зцрвенеат раците и го жарат носот, а како таа не обрнувајќи внимание никому, дури ни на задоцнетото лисие што напати ке и ја закидеше руста коса, грабаше се некако преку трупа, за да стигне ветнаш, за да дојде поскоро. Ја сонував најаве како одсутно седи во студените амфитеатри, стуткана и стушена како бродоломник. Провивот ја задева русата коса, а таа се замислува дека сум јас. Марија, Марија, кај си? И дофрлуваа некоја од колешките, а таа само вештички ке се насмевнеше и изустуваше тајно. Тука сум. Мојата мама си доаѓаше дома како окапан трендафил. Со изземните раце веднаш ке се посегнеше по мене, а кога јас ке спискав, во очите ке засветкаше по една крупна соза. Не можам веќе. По цел ден ми шепотеа незините мисли што наутро ги оставаше на моето кревече. Не можам веќе, без престан ми мрмореше незиното срце, нежно чукајќи врз моето чело. Сакам да сум дома со тебе, цуцке цуцулке. Еден влажен декемврски ден, кога студот влегуваше в коски и оставаше мудри цртежи по раците, мама не се врати навреме од факултет. Тато првин беше лут, а потоа загрижено почна да зирка од прозорецот. Соколта беше некој видеше нашиот Тарзан дури од 13-тиот кат, ама така, не го држеше место. Беше втора смена на работа, а времето за паѓање безмилосно се приближуваше, па дојде и неповратно се замина. Тато остана закован за прозорецот, на моменти подсетувајки ме на тетка Мира од болницата. Големата фабрика тој ден веројатно се чудела што е со Бојан Младенов. Вратата од лифтот тропна и се слушнаа троми чекори на кај нашата врата. Тато не сакаше да се мрдне од фотелјата, иако го видов неговото срце како се стрча на кај вратата и како загрижено викна: «Марија, кај си досега?» Мама влезе кротка и смирена како никогаш. «Мислиш, си дошла пред време», а всушност доснеше цели 3 часа. Долго се ослободуваше од својата зимска облека. Палтото немарно го спушти врз точето со телефонот. Шалот и капата останаа да лежат на земи, а чизмите се плеткаа пред нозе, додека најбавно на светот ги облекуваше топлите домашни влечки. Чадерот рамномерно капеше на паркетот, правејќи се поголем круг дождеви води. Немаше кој да ги однесе кајарна, ни да го изнесе барем на тераса. Седна до нас, немо, не ме зеде враце,
неговак на тато. Очите и беа обземени од некоја одлука. Не можам веќе, ја пронижа тишината, незиниот решителен глас. Сакам да сум си дома, со цуцката, цуцулка. Тато не рече ништо. Ме бакна во темето, како секогаш внимателно ме стави да легнам и ми даде сокче. Од банани, круши, јабока. Нежно ме галеше по главата, а јас се чувствува спокојно под неговата дланка. Потоа стана и со прекрасен глас ја праша мама. Марија, гладна ли си? И јас не сум јадел цел ден. Тишината се замина од нашиот стан. Напнатоста што рееше во воздухот исчезна. Мама за секунда се престори во највешта домаќинка. Шалот, капата, чизмите, чадорот си отидоа на своите места. Палтото го слободи телефонот, а тој зазвони долго, олеснувачки. Не се јави никој. Мама и тато се погледнаа и одмавнаа со раце. Не сме дома, не сме дома. Се гушкаа како да не се виделе со години. Потоа тато насмеа рече, може би кога ќе порасне мирна. Сигурно кога ќе порасне мирна, додаде мама, сета озарена и се мушна во джемперот на тато. Се почувствував запоставена, врестав, за миг и двајцата се најдоа крај мене. Едниот ме погали, другиот ме бакна и двајцата ме гушнаа со очите. Во воздухот неконтролирано лета и лјадници те сакам. Марија и Бојан Младенови седнаа да ручаат. Беше време за вечера. Тајна. Добро утро, драги мои, ме поздрави дедо весело, влегувајќи во нашиот несреден стан. Баба ке речеше како бомба да паднала, а тој молкум, насмеан во очите, почна да ја ослободува масата од играчки, од чишенца, од калчуни и лажичиња за ова или за она, за да направи место за елката што ја носеше штуткана под пазови. Зар не е рано? Сонливо проговори мама. За гости? Се пошегува дедо, преправајќи се дека не сваќа на што се однесува прашањето. Во неговиот глас се надзираше трошка прекор што се уште не бевме станати, иако беше 10 часот. Денот се преполови, а вие допрва се будите, му зборуваа очите, милувајќи ме како најнежно ветре. Не за гости, за елка, се поправи мама, прибирајќи ја својата неисчештана коса со голем жолт фруфру стегач. До нова година има уште многу, уште 15-тина дни, деца. Се заборавивте, ни на празник празнувате, ни на делник сработувате, коментираше дедо, нарекувајќи ја и мама дете. Дедо ми се виде мощно разуловен и подмладен. Седава коса му ја китеа неколку срамежливи снегуки кои особено придонесуваа за неговиот свечен изглед. Носеше темен костум и празничена вратоврска. Паларија. На лачените чевли ја забележав Арна и в мигот си помислив, белки не се има вака дотерано за кај нас. Белки не се имаш вака дотерано за кај нас, го слушнав гласот на мама и по кој знае кој пат се уверив дека таа знае да ги чита моите мисли. Не, не, одам на прослава, директно од кај вас, во една кафеана кај паркот, во Идадија. Прославуваме 40 годишнина од матура. Дедо ни малку не се обидуваше да ја прикрие детската возбуда во гласот. Ова време, зиме, наутро, ние славиме 5 годишнина пролетовска во мај и тоа како кој знао. Во моје време не беше лесно да се земе матура. Напролет завршувавме со настава, а дори зиме матурирафме. Тоа беа гимназии. Велам јас, вие сега си играте играчки на училиште. Појди, заврши. Мама ги поскрена рамената, ги напречусните и се погрижи за елката. Ја премести на земи во едно ќоше во кое инако стоја влечките на тато, кога не беше дома. Кога пак беше дома, никогаш не можеше да ги најде каде се, на тераса, во бањата, под работната маса или пак едната ваму, другата кој знае каде. Ви донесу филампиони, свечено не бар веќе, ево и датија, ни соопшти дедо, подавајки и на мама
убаво завиткана кутија. Морам да одам, ја вртеше паларијата, враце додека неговите очи веќе беа заминати. На прослава, цуцке, цуцлуке, имаме работа за денеска, ќе ја китиме елката. Сосема расонето проговори мама. Јас го бев пратила сонот во моето розово креветче, да ме чека, да не ми бега. Денот можеше да почне и почна. Се миевме, јадевме, се гушкавме. Помина еден час, може би час и половина. Веќе се токвевме за китење, кога на вратата повторно се појави дедо. Во темниот костум и со празничена вратоврска, со паларијата стутка на враце и со лачените чевли во кои не можев да ја видам Марна. На плешките носеше некоја тага, а во очите како да сакаше да скрие нешто. Кутри од дедо, што ли му се случило? Што ти се случи да не заборави нешто? Дедо не рече ништо. Тромо седна на креветот, па стана и се упати во ќошот кај елката. Ајде да ја накитиме, рече преправајки се дека е радосен. Што стана? Не пропушташе мама. Што да ви кажам, деца? Сум го утнал денот. Тоа ти било утре. Сега не ми се оди дома, оти и старата ке ме зајаде. Ке поседам тука, ке ја накитиме елката, па после ке се одам ко Божем, оти дадија, призна дедо. А што ке кажеш за утре, дека пак ке одиш во дадија? Весело се смееше мама. Не знам, ке смислам нешто. Елката повторно беше на масата среде моите играчки. Сите тројца се наредивме околу неа и почнавме да ја отвараме кутијата со лампиони. Очите ни се сретнаа и за час елката ја накитивме со најубавиот украс, со смеја. Никому ни збор, никому ни збор се разбира, никому ни збор, дедичко. Скршениот сон. Нашиот стан за нова година се смали до немајкаде. Немаше место на раат ни да се свртиш, играчка каде да фрлиш. Покрај редовите непеглани алишта и јалевца што спиеа зимски сон во тавлијата и уште по големите планини непрани перени што стрпливо чекаа на ред, имаше и елка, подароци, пакетчиња, звончиња што не звонат и зимзелени джиджани и кебани, гости, влези, излези и илјада други дреболи, од кои не можевме на раат да се пробиеме ниту до Арна во бањата. Со мама газевме врз надујени балони, играчки од време на време безпомешно спискуваа под нашите нозе, се препнувавме од продуктите на тато, секогаш оставени кајгоде и одвај чекавме да помине треската наречена новогодишна ноќ и повторно да се заживееме спокојно и бавно. Јас потајум сакав да ја почувствувам таа треска, оти ми беше прва во животот, а сепак помалку ме замораа бескрајните престојувања на мама во кујната и долгото отсутство на тато, кој малку по малку го донесе дома сето зелено пазарче. Насмеани портокали, тажни, скиснати лимони со часови чекаа да бидат однесени во големата кошница за овоше. Калеви празови и смрзнати компири молеа за на тераса. Кикиритки во оклоп душа даваа за жешково јување со релната и молкома се задеваа со кутрите костни разбукани од денгуба, умрени во тенџере со врела вода, а мојата мама никако не можеше да најде миг за нив. Навамо натаму само се сновеше низ кути и го губеше времето за себе како старо, дебело портмоне. Неке го најде никогаш, знаев, но и без него белки ќе ја примет во продавницата на животот. Баба и дедот Свешо од другиот град, илјада пати се јавија да не покана да одиме кај нив. Овдешните, баба и дедо, пак не сакаа да чуја да се оди надвор од Скопје. Зима е, дете не се носи на пат, дојдете си кај нас, изјавуваа, не текнувајќи им дека и одењето кај нив бара поменување ни зимата. И запознавање со снегот, што тоа утро се насели во нашите прозорци. Откако сватевме дека не можеме да останеме дома, зашто немавме ниту торта, ниту сарма, ниту пак време за сето тоа,
решивме новогодишните празници да ги поминеме кај овдешните баба и дедо. Тоа подразбираше целодневни подготовки, нервози, плачења, заборавања на ова или она, ама и тридневна промена што ни беше мощно потребна на сите. За кусо време, црната торба Себастијан не можеше да диша од моите пелени, блузи, джемпери, калчунки, елечиња такви, вакви и колекцијата шишиња безмилосно натегнати во неа. Тромо седната на фотелјата, кај вратата Себастијан стрпливо ги чекаше своите друшки, стотици кесиња за илјадници дреболии, кои, впрочем, никогаш и не ги употребувавме на гости. Секогаш само ги носевме со нас. Туку така, кој носи, не проси, мудруваше тато. Нашето домашно зелено пазарче требаше или да дојде со нас, или најпосле на брзина да се среди. Идејќи, он на првото беше поедноставно, за час кутрото пазарче повторно беше спремно за патешествие во уште десетица кесиња. Со розова јака, извадени преку виолетово термо костумче, со капата јорган и во двојна вреќа за облекување и завиткување, шпиртосана чекав да тргнеме. Мама не можеше да ја прибере мирната коса, а тато не можеше да излезе на крај со шаловото пазарче. Паѓаа портокали, се сеја костенени скучи, овошките сакаа да се останат дома. Доста им беше земнење на студот. Зензав, никако да тргнеме, заплакав пробивно и луто. Веднаш излеговме. Тато по зеленото пазарче, по торбата Себастијан и незините друшки и најпосле јас и мама. Одвај се носевме, таа мене, јас неа. Нашиот вечно неизмиен автомобил имаше новогодишен изглед. Целиот светнат од белина на снегулки со денови скротен на паркингот беше престанал да кашла како препушен старец. Видливо се дамнуса кога не виде. Кај тргнале повие, си рече веќе наредниот миг, стенкаше под наша затежина. Патувавме, патувавме. Кај баба и дедо ме чекаше огромна елка, раскошно накитена со љубов. Бев главна и ужива во ситуацијата. Новогодишната ноќ се вртеше околу мене. Владев како што сакав со очите на сите. Точно во 12 по полноќ ми ја честитаа новата година. Сите прво мене. Ме избакнаа и најпосле ме оставија да заспијам. Во ергенскиот кревет на тато, сама. Тие продолжија да раскажуваат нашата тајна наречена и Дадија. А нините гласови сладко ми одзвонуваа во сонот. Токму си ја сонува в кифличка, кога паркетот безобзирно скрцка под чекорите на мама и тато. Нивната намера да се легнат покрај мене ми го скрши сонот. Кифличка за миг исчезна. Зјапна само една огромна, недоволно позната соба со джиновски лустер и со заканувачки, навалени гоблени врз мене. Се искашлав. Не знаев каде сум. Со раците заутно ги барав решетките од моето розево кревече, ги немаше, го немаше ниту Јан. Се беше некако зголемено и туѓо, дури и мама и тато ми се видоа некако поинакви, многу мали и зачудени, изгубени во онолкаво собиште како два наши стана. Немаше сила што ќе ме задржаше тамо, немаше бакнеш ниту молба што ќе ги стекнеше моите надојдени солзи. Сакам дома, сакам дома, врескав колку што ме држеше гласот. Продорен плач се разлеваше низ големата куќа на нашите туку што заспани домакини. Набрку дојдоа и тие. Ергенската соба на тато ми стана уште пострашна. Не имаше толку многу во неа, а таа сепак беше бескрајно празна. Сакам дома. Никој не можеше да ме смири. Мама плачеше заедно со мене, а тато веќе ја облекуваше својата пепелава јакна за најголеми студови. Си одиме, детево е вознемирено, мораме да си го однесеме дома. Овде неќе заспие повторно. Мама го облече својот новогодишен фустан преку ношницата и со растреперени раце почна да го завиткува мојот паничен плач во вреки, кебиња, во се што и падна под раце. Баба и дедо стоја смраморени на прагот.
разоблечени и сонливи, ми се видоа многу постари и далечни, некако не мои. Правете како што ви фаќа умот, деца. Новото гевреќе. За миг бевме надвор, на снегот. Мојот плач почна да се задушува во ноќната снежна убавина и полека се претвараше во немо липање. Ми беше страм да бидам толку гласна пред таквата прекрасна бела немост. Се мушнав во растреперените гради на мама и заедно седнавме на задното седиште на нашиот оснажен автомобил. Кутриот ниту се закашла, ниту се разлути. Нечујно се движеше по глувите улички, небара се беше поднадел за нова година. Патувавме, патувавме. Накај мојот розово кревече, накај мојот розов јан, накај мојата прекрасна розовина. Моите вознемирени родители, плашејки се да не заплачам повторно, пеја некоја старомодна новогодишна песна, без престан, без слух. И ми беше смешно и тажно и современо. Смешно при помислата на кутрото зелено пазарче што немаше среќа да биде со нас, а тажно затоа што, ете, новогодишната ноќ ја развлековме како зодовен серијски филм. Епизодите завршуваат таму каде што најмногу се надеваш, а секоја наредна беше всушност очигледна варијанта на претходната. Ме фаќаше дремка додека со раците потамина го туткав новогодишниот фустан на мама. Одеднаш пред мене се создаде кифличка, со прозрачно лице и во облика по последна мода, како секогаш. Срекна нова година, весело ми рече, подавајки ми го своето прекрасно бело раче. Ајде да одиме. Каде? Прашав, иако одговорот не ми беше важен. Молчешко фатени за рака, трчавме по снегот, оставајки зад нас пат од бебешки стапала и траги од смеа, втиснати врз белината во форма на две големи срца. Се сеќаваш? Ја прачав мојата другарка, додека поминувме покрај болницата. Се сеќавам на се и постојано те мислам, ми одговори и ми ја наполни душата со мед. Ајде да зирнеме. Долгиот ходник беше нем и празен. Собите беа подотворени и можеше да се зирне кај мајките кои спија со зажакорени очи, за да ги видат своите чеда веднаш штом ке им ги донесат на доење. Крај ден од креветите забележавме крупна силуета што стои и тивко зборува. Се погледнавме со кифличка. Чичко доктор Глишо, чичко доктор Глишо, го препознавме двете во исто време. Му се приближивме сосем близо зад грб и неговиот топол глас ми ги милуваше ушите и душата и спомените во исто време. Се е како што беше, само нас не нема, вресна кифличка, како што знаеше, а јас, иако толку долго ја чекав повторната средба со неа, веднаш и префрлив нелюбезно. Не мораше токму сега, не слушна што рече. Туф, туф, голема работа, како да не знае што им зборува на сите мајки. Дека страшното поминало, дека убавото следува. Ха! Самоуверено прокоментира кифличка и ме буцна во слабините. Гледај кој доаѓа, прошепоти. Волчестата тетка Тошка, та поудираше со влечките по своите петици, обуени во два рала дебели чорапи. Докторе Димитров, докторка Марина ве бара секаден из болницава. Чичко доктор Глишо лесно зачекори на кај големата сала со надпис «Строго забранет влез, бебиња», изинувајки се на збонетата, туку што породена мајка со топол поглед. Магепсена тргнав по него, чувствувајки несовладлива желба да ја видам црвената коса на тетка докторка Марина. И очекувајки да се стретам со незините очи на дното во ходникот, забележав три разжагорени дебели женички. Косите им беа немарно накадрени, а раците видливо испукани. Веројатно од студот се караа со кавката, што веќе ја знаев наизус. Трите наречници воопшто не се промениле, си помислив, и се заскрив зад една количка за патување на сходникот. Немој да ме видат, оти пак ќе ми проречат нешто што неки ми биде по волја, си реков и веќе во наредниот миг го слушнав гласот на најличната тетка наречница. Еве го розовото бебе,
Другите две тетки ги заковаа очите за мене. Ке му проречиме ли нещо, а? Праша най-дебелата и веднъж доби отговор. Що ке й прорекуваме нова печурка? Не гледате ли кокава е? Не изе одъмна и помина третата вечер. Айде да одиме. 300 други обвръзки чекаат на мене. Се изтопори най-малата и нагло се свърте. Почувствав познат мирис на презреяна диня. Ха-ха-ха, ме сепна смеята на кифличка. Овие се сосем изветряни, секоя вечер се во болницава, дури и на нова година. Потоа силно ме повлече за рака и повторно се најдовме на снежната улица. Во душата чувствував остър копнеш под сребената коса на тетка докторка Марина. Не ја видов ни за малку, но впрочем неодамна се сретнавме на вакцина, а набргу ќе ја видам пак, се сетешев, не забележувајќи дека кифличка веќе се оддалечува од мене. Брзаше некаде нагоре по улицата. Сама, не мезете мене. Еј, каде ма? Си одам, чао. Така без збор, па ти реков чао и прегиска, ама ти ги остави ушите во болницата. Кога ќе се видиме пак, не знам. Еј, кажи што сакаш, само побрзо, ми студи. Се оддалечуваш од мене кифличка, накитена со милиарди болскотни снеголки. Гледаше чудесно убаво, онака како, туткана во голем свилен шал, наверојатно од тетка Жане. По кој знае кој пат си признав себе си дека мојата најдобра другарка, некогаш кифличка број 37, е на изгодното девојченце во Скопје. Може би и во другиот град на баба и дедо Црешо. Како те крстија, како се викаш, вихнав колку што ме држеше глас. Залудно, веќе беше предалеко. Врз мојот викот патна една крупна снежинка и го кутна на земи. Некој ме бакна во вратот, се свртев. Мама, ми се виде некако поинаква, ама не може веднаш да сватам во што е тајната. Дури кога се обиде да потрча по снегот заедно со мене, забележав дека незиното меше не и дозволува таква радост. Паднавме гушнати во сонот. Марија, Марија, па вие спиете и двете, како од длабок бунар допре до мене гласот на тато. Стигнавме, ајде, затутули го бебето надвор е кочан. Што, каде, а, бърмореше мама, стигајки ме во својата сонлива преградка. Бојан, замисли што сонував, се подрасони и спокојно продолжи, небаре е пролетно попладне. Часовникот на раката на тато заодно покажуваше точно 3 часот по полноќ. Никој не му обрнуваше внимание. Наоѓа мирна сама на Воднјанска. Се стои така, загледана нагоре на кај водно. Ја бакнав во врачето по навика и кога сакав да потрчам заедно со неа, видов дека сум трудна. Замисли, е мирна покрај мене, е пак трудна. Ха! Па потоа паднавме гушнати во снегот и ти ме разбуди. Дедо Мраз да не ти подготвува изненадување, се пошегува тате, а јас останав спраморена. Никако не можев да сватам. Мама го раскажуваше мојот сон или пак го беше сонила и таа. Најверојатно ми се беше придружила во сонот токму кога останав сама на улицата, сред новогодишниот студ. Го оставивме нашиот фер автомобил на пустиот паркинг и се качивме на облаците. Во розовината на 13-тиот кат. Јан верно го чуваше мојот сон седејки како и секогаш буден во нашето розово кревече. Веднаш ме даруваа со него, а јас ги задржав отворени очите, само додека со сонливот поглед не напишав на вратата. Строго забранет влез, спијам. Потоа потрчав нагоре по Воднјанска на кај болницата, да ја чекам, всушност да го чекам новото гевреќе. Изгледа не сакав да биде кифличка.